Јас знам дека со нетрпение го очекувате оној поважниот дел од оваа наша средба. Пред се би сакал да ви посакам на сите вас срдечно добре дојде од мое лично име, од името на општина Струмица. Нема да должам многу, бидејќи, еве, Тони се обиде да го концепира сето она што сите го знаеме. Ќе оставиме повеќе простор за нашите гости, домаќини гости, кои што верувам дека ќе објаснат многу дилеми, прашања, се надевам дека ќе има во доволен број, бидејќи навистина владата дава силен напор за поддршка на економијата, на поддршка на стопанствениците, на поддршка на бизнис секторот, свесна дека вие сте тие двигатели на економијата во нашето општество. Ќе оставам повеќе простор и ова што ми е припремено овде да го прочитам пред вас, нема да го прочитам. Ќе ви посакам добро здравје, ќе ви посакам успешна работа, инспирација за да поставите вистински прашања кои што ве мачат. И гледам дека од она што со контакти мои лични со вас сум го приметил, мислам дека има доста дилеми околу некои прашања кои што се однесуваат на мерките кои владата ги подготвила. Некои од вас се многу добро упатени, некои можеби помалку. Сега е моментот да ги поставите сите важни прашања. Се надевам дека ќе добиете квалитетни одговори и ве охрабрувам што повеќе прашања да има. Благодарам за вашето присуство. Ви посакувам добро здравје, енергија, да може да ја движите оваа наша држава напред. Благодарам многу.